specijalno Germanija zapadlija, uspomena da, da mu ostane od Mohameda i od Moarema i od Isa, najpopularen, što spiri preko radio, mislim, kanunđija, najbolje kanunđija, vo Skopje. I Vojvoslavije redovo. Zato što ova snimka ja pravime da ostane uspomena, siti ovi koji najviše go poželuva, Fazlija Mohameda, taka, malko ostar od Mohameda, ali uši nego dame za nekoj drugi taka, svirači što imame poblani, uši nego, ne, nego dame da bi redomio. Pa je gorni od tom, samo se pakete, nego siti go sakame, mislim od. Ne samo u Skopje, nego celu Jugoslaviju. Celu Jugoslaviju, bravo. Zgodi ti nešto. Neka je zdrav i živ, na dlugu godinu neka živeje. Žive zdrav da živeje. I bez nego mi je ne možeme da... Ovo snimanje go pravime za naše od druga Fazli, dolgogodišnje od malina su mene učiše školu. Baš mi je drago, ne vigne nas od radio televizije Skopje, da mu snimame ova, kaj Čiško Demira, kaj njegoviot Vujko, да остане за успомена за нашите пријатели да гледат во Германија што ги имаме, наши роднини, пријатели и другари, и уедно да го слушат моме Чум, нашиот незаменлив планетист, тоа го знаат сите, без да го фалиме, знаат за моме сите. Цела Југославија знае за него кој е моме Чум, не? Оди у Качани, не знаат, оди у Липјан, не знаат. Урошева. Шуто Ризери го знае, Драче го знае. Кола Гузица, Уска Гузица. Не, кога ми цела Германија го знае, цела Австрија, цела цела Југославија, цела Франка го знае. Едини музики. Па Америка го знае. Ајде, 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 музика. Ајде, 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 ајде. Хвала. Здраво. Исто така, да ви го покажам. Моце тишина. Тешко, моце тишина. На. Матерка руминали снимка. Исто така, снимар Тешко. Да, си прекинал. Да, да. Исто така. Колку не бера. Не, не, не. Не. Другари, може моце? Потишин. Може. Дисциплина ми. Вие сте радио мутичани во тега. Исто така, да го представим и нашиот канонџија Вистрев. И за него знаат сите дека... Први канонџија. Без да го палиме во Југославија е најдобро. Први без премец. И Мохамед први. Зато ни е драго, мило ни е што овака и он дошол во ова веселба, во ова другарска веселба. Да, направи атмосфера уште подолга и му пожелуваме све најубаво на другарот Устрев. Исто така и кај него да се собираме на една веселба. Па ќе појдеме си и другари да му свириме. Штета што не е тука нашиот шеф Баки Илми. За него знаат веќе не Југослави и земал скапида да него палиме. Незаменливиот музичар за сите времења. Ти не го знаеш, ти се запознае со него. Исто така и брат му Баки Раи, музичар од Трекире. Значи... Добра, кава сад. Ајде. Поздравиме си до овие родители таму. Ви ги представи сите музичари. Тишина. Се снимате што? Да. Молите. Ви ги представи сите музичари, мислам професионалци, незаменливи. А сега чест ми е да ви го представам најмладиот музичар, член на радио телевизија Скопје. Шај, гледај таму моце да ти гледат сурато. Тој е сега најмлад член во оркестарот Чалги, заменик на Рај и пет пута помаштар од Рај. И затоа ова дете младо, афирмисано, афирмисар, јас мислам дека за него мајстор нема, бар така кажуваат другите. А и во тоа се увериле, со неговите снимки се најмлад во радио Скопје, отишол многу напред. Детето е агилен и има добар слух за музика. Мерак има. Он уедно свири виолина некогаш, али тути бенџо професионално. Шај па го знаат у Белгија сите. Беше подолго време таму. Да, на Ремзи брат. Ремзи брат му го учеше едно време, а сега до него се видимо слушаме да свири. Се тиши на Ремзи, дека е тоа.
majstor. Ajde. I to poveći, da nego pali na nogu. No sta, nego sidiš, ajde. Thank you.
Thank you.